ВМРО-ДПМНЕ смета дека матни работи се случуваат во мандатот на актуелниот штипски градоначалник Сашко Николов. Од партијата денес на оваа тема свикаа пресконференција на која констатираа: поради ова, најави од партијата, против штипскиот градоначалник ќе биде поднесена кривична пријава. За неодамна склучениот договор за систем за зонско паркирање и наплата на паркинг преку СМС пораки, јавното претпријатие Стипион, кое е под директна надлежност на градоначалникот, потрошило околу 3,5 милиони денари. Договорот пак од 2019 година за иста услуга, со многу посериозни услуги наведени во техничката спецификација, изнесувал само 1.400.000 денари. Го повикуваме градоначалникот да одговори. Зошто во 2021 година се дава дури 3,5 милиони денари за помалку услуги во однос на 2019 година, кога за пообемни услуги се потрошени 1.400.000 денари? Пресот и заканата на ВМРО-ДПМНЕ, штипскиот градоначалник Сашко Николов ги оквалификува како пукање во празно и обид јавноста да се замајува неаргументирано и паушално. Во општина Штип овој тендер го доби некоја компанија која што ќе зема некаде околу 20% провизија за користењето на нивната платформа и ние направивме проекција дека во наредните две години ќе направиме зголемување на паркинг места, тоа што го бараат нашите штипјани, предвидуваме нови паркинг катни гаражи на неколку места, неколку локации во нашата општина, со што ќе го решиме проблемот со паркирањето на Штип и штипјани и возилата. Така да ние знаеме дека проекцијата е некаде околу 2,5 милиона денари кои што би требало како провизија да ја платиме, меѓутоа имаме проекција дека со отварањето на новите паркинг места ќе се зголеми до 3,5 милиони денари. Тоа што не го знаат децата од ВМРО-ДПМНЕ е дека оваа рамка од 3,5 милиони денари кои што ја предвидуваме во тендерската постапка, не значи дека ние мораме да ги исплатиме на компанијата која што го добила тендерот.